Трско Косово да сугерира на Македонија дали да екстрадира или да Ама- не екстрадира некој од Србија, односно гледа на Албанија, во исто време Косово 10 години да не екстрадира двајца осуденици за тероризам на доживотен затвор во Македонија да се Për rastin që përmendet unë, besoj se është e udhës që të pytet Ministria e Drejtësisë. Јас мислам за Дигастери. случајот треба да прашате во Министерството за правда, Digasteri i cili mbulon këtë fushë, Министерство кој го покрива ова поле. kurse për sa i takon arrestimit dhe kërkesës për ekstradim nga Serbia të shtetasit tonë, Што се однесува до екстрадицијата на нашиот граѓанин по барање на Србија, për raste të njëjtë, за ист случај, është deklaruar vetë gjykata e Maqedonisë Veriut. за таков случај има изјава, значи се прононцирала и самата Република Македонија. Do të thotë që jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë si dy vende fësinje, si dy vende mike, Ние сме спремни да разговараме како две соседни Да земји, разпунуваме. и да работиме како две соседни земји и како две пријателски земји. dhe nuk duhet lejojmë që kërkesat kriminale të një vendit të tretë, të cilat nuk kanë as një bazë ligjore në as në të drejtën ndërkombëtare, И нема да дозволиме криминално барање на една трета земја која што нема ни законска основа, дури ни законска основа во меѓународното право, të vështirësojnë qarkullimin e lirë të qytetarëve dy vendeve. да го отежнуваат слободното движење на нашите граѓани.